Добро е секоја иницијатива која потекнува за да некои проблеми или не мора да бидат проблеми, во случајот се соочуваме со некој проблем за Голак, кој што верувам дека ќе го реши. Ако е тешко и проблемот не е од урбанистичка природа, него од правна природа, со кој што се соочуваме и на кој што подолго време работиме како локална самоуправа, негде 3,5 години. Има проблем кој што го нема во правната регулатива во нашата држава. Направено е во текот на годините наназад некој превид, сакам да кажам ненамерен или намерен, и во на кој што не можеме да најдеме решение ниту ние како локална самоуправа, нити министерство. 3,5 години сум по сите министерства кои што се имаат одредени точки со проблемот. Од мртва точка е потегнат, и тоа нема ниту едно министерство кое што може прво, начално, значи да потекне за да може да се реши проблем. Се наврата дека иницијативите се добри. Добри се општествена одговорност на сите граѓани да учествува во некоја иницијатива за да се реши проблемот, посебно значи на нас што живееме тука во Делчево, за да го решиме проблемот со тоа. Голак ни е многу убава планина, која што е многу близко до Делчево и треба да има одреден развој. Не треба да се развива и да стане некоја населба. Што знам, ето има еден пример тако со Златибор. Златибор е прекрасна планина која веќе станува град. И не треба до таа точка за да се уништи природата, меѓутоа треба да Голак, пошто уште е со многу малку објекти, имаме во одмаралиштето кое што не функционира и има простор да се развие. Дупо, Гоцеви го остил на нас да го погледнете, има 63 објекти. Тие 63 објекти, 31 се дадени на лицитација. Мислам, сите се дадени на лицитација, 31 објекти се продадени. 32 објекти се уште стојат и може да се направи некоја наредна лицитација во наредниот период, за да некои приватни корисници, има и за 2 ресторанти, мислам, за Голак, покрај приватните вили. Во тој дуп е вклучено и детското одмаралиште. Целиот проблем кој што се натакнува е со корисничкото право на македонски шуми и проблемот е што дупот, локациите каде што се сите индивидуални маркици за вили, вклучително и детското одмаралиште, е впишано во катастарот, а не е одземено корисничкото право на македонски шуми. И тоа во законодавството го нема. Бев во национални шуми, имавме желба и јас и директорот Јулијана да подпишеме договор за да општина Делчево го по тој елаборат, по нов елаборат, било како да се направи проценка и општина Делчево да ги регулира правата во однос на шумата која што има на тие парцели, така да биде отстапено корисничкото право на општина Делчево. Меѓутоа имаше там правници, бев и јас со правници од тука и кажа дека не е можно тоа, дека утре имаме законски последици кривични и јас и директорот така го направиме тоа. Бевме до Министерството за транспорт и врски да дека таму ќе најдеме некое решение. Тие не препратија до Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. Не можевме и таму да најдеме решение. Нема начин, не е тоа впишано во правната регулатива за да може некој да се реши. И Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство исто се прогласија за ненадлежни и пишувавме повторно за да има писмен трак, да не е се на устно. Повторно писма се прогласија за стварно ненадлежни. На крај се обративме до владата, владата го задолжи Министерство за финансии да најде некој начин, правен начин, за да може да ја откатнеме цела оваа ситуација. И сега, последно, пак се вративме до национални шуми, со директорот на катастар Тунџев да решиме дали може на некој начин, не знам на кој начин,
начин, но дали може некако тоа да биде отпишано од катастар, да ги платиме ние шумите по елаборатот, за да повторно го впишеме во катастар. И тоа е некој начин на кој што би се решил проблемот. Ако не може и на овој начин сега со директорот на катастар да не го решиме проблемот, тогаш ќе го поставиме прашањето на влада, нека се изнајде некој решение, затоа што многу години стои така и веќе сите институции се немокни и заради тоа што не постои правна регулатива, иако и постои желба и од национални шуми, и од Министерство за земјоделство, шумарство, водостопанство и од транспорт и врски. Но проблемот е тој кој што е и ако реков најде директорот на катастар некој начин за да може тоа да се реши, верувам дека и детското одмаралиште и сите други маркици кои што се издадени за види на некоја наредна лицитација и тие што веќе се купени ќе бидат изградени и на тој начин ќе Голак ќе заживее, односно ќе биде една туристичка дестинација пред се за наступот Делчо, но верувам дека ќе има можност да го посетуваат туристи од другите градови. Има еден проект кој што е изработен многу одамна за Бело, за Поникви и за Голак, кој што е во влада, кој што вклучува исто ски стаза со водени топови за вештачки снег. И тоа требаше да го инвестира МЕПСО како општествено одговорна фирма. Јас пред неколку години бев советник тогаш и го подпиша општината меморандум и одлука носевме на советот за соработка со МЕПСО, меѓутоа МЕПСО се откажа тоа што нема смештувачки капацитети. Тоа стана началник, бев поставен во МЕПСО, Сашо беше директор, може уште е тој, не знам. И рече, значи, ски центар се прави откако ќе има некои сместувачки капацитети. Затоа реков, ова иницијатива е добра за да се откочи цел тој процес и да може горе и детското одмаралиште да се среди, дали како детско одмаралиште, намена да му е тоа или како хотел. Тука е од урбанизмот кај нас, мислам дека маркицата за детско одмаралиште или хотел, инаку би требало, доколку се инвестира во нешто друго, да се смени и маркицата за тоа, но најбитно е да целиот тој простор кој што е опфатен тук да правно го донетнеме и да може да инвестираат луѓето кои што ќе имаат купено и другите да се дадат на лицитација. Ова начелно ќе го кажам, ние како локална самоуправа, јас како градоначалник, постојано сме во контакти, желба е моја и не само како градоначалник, и лична да Голак го заживееме, ама некои правни проблеми, нормално и да преземеме одговорност, што е реков кривична одговорност, да подпишеме некои документи, утре секако ќе ги вратате документите. Ние што ќе сносиме некоја одговорност, ќе сносиме, но ќе ги вратат документите. Затоа мора некој правилник да се изнајде, кој што реков не постои, бидејќи правници беа транспорт и национални шуми на Министерство за земјоделство. Сега е дадено на правници во Министерство за финансии и во катастарот, ако најдат некој начин, ќе биде добро и ќе тргне целиот процес. Има и заинтересирани инвеститори, и за детското одмаралиште, и за другите маркици кои што се понудени како приватни локации. Доста и некако и срамота е што ние не можеме тоа да им го возможиме, односно да го дадеме на лицитација за да дали ќе биде преку јавно-приватно партнерство или ќе ги отугиме обектите, па тие да инвестираат во нив, но не е до локалната самоуправа. Значи, пак е повторно, некој правен лек мора да се најде за да целото тоа прашање се реши. Иницијативата, како мислам, ние ќе ја тераме, вие не можете да ја терате оваа иницијатива како граѓани, вие можете да дадете идеи во однос на тоа како да се развива детското одмаралиште, што да се инвестира таму, на другите локации каде што се понудени што да се инвестира. Проектот што го спомнавме исто за ски стаза, правиме напори за по локална самоуправа да има по поголеми количини вода на Голак, за да зимно време, бидејќи не е
климата таква да за подолго време има снег на Голак, за да може со вештачки снег да се обезбеди, за тоа треба поголеми количини на вода. Тоа е идеја која што веќе е разработена и со бушотини, и со вода да однесеме од раната Лучана, кое што е многу поскапа инвестиција, нема таму ни далеководи, треба препумпни станици, така натаму, но со бушотини првично, за да ги задоволи овие капацитети кои што сега се ставени во ДУП-от, тоа прават пресметки дали може да се задоволат тие потреби, а потоа, доколку рекол го катнеме целиот проблем, да можеме дали од Лучана или овде од резервоарот кој што сега нов резервоар ќе градиме на Голак, овде не треба далеководи има струја, па на малку и подолга стазата, да качиме вода на Голак, за да има во тие количини доволни, за да има и за вештачки снег. Таму мора да има тазетни со вода, кои што после со тие водни токови на таа стаза да правиме снег. Тоа го кажувам во насока да туристички го развиеме, да стане туристички примамливо место, многу или барем дел од тие туристи кои што одат за Банско, да ги застане може во Делчево, кога би имало снег на стазата и кога би имало постојачки капацитети на вода. Аз ќе се вклучам во дискусијата доколку некои ваши идеи, доколку имам и други познавања за да моја гледна точка се вклучам во таа дискусија. Што ќе не накара нас како содржина да спориме таа содржина горе, да не накара од тука да се качиме, да престојуваме 4 сати и да се врнеме назад. За почетокот и първоначално дека точно насочуване на право место, урбанистички план, градежни парцели, градење по план и по закон за градење. Меѓутоа гледаме дека е това ставено во еден правен лавиринт кој што не знаеме дали ќе се одглави во блиска иднина. Сите сакаме, дел од собствениците се тука на парцелите сака да градат. Меѓутоа има и дел кои што има веќе вили, кои не ги издаваа за туризм. Живеат горе или одат на дневна основа. Значи не мора да значи дека сите вили кои ќе се изградат, одма ќе го заживееме туристички. Не. Може ќе си одат само собствениците, ќе се дадат ден-два, ќе се вратат. Мој предлог е да тргнеме со помаленки чекови. Например, една моја идеја ќе изложам, не мора да се сложиме, само ја изложам. Што ќе се случи ако предвидиме една локација за поставување на урбана опрема во вид на штанд. Надскрие, делно, кој што ќе му дадеме можност да се бави со послужување на брза храна и топол чај и греано вино. Да речеме, ќе има капацитет до 100 гости да обслужи. Дали това ќе иницира на дневна основа да се качат 100, 200, 300 граѓани од Делчево, да се санкаат со своите деца, да испијат по еден чај и да се вратат. Само како идеја. Ако се јави потреба од 2 одма, лесно ќе го мултиплицираме, или трет, четврт. Кога веќе ќе го заживееме делумно, Голак делумно и заживеан, вие ако неделя, ако се качате таму има секој пат. Само нема содржина, празен е. Едино што е оставено е да се направи скара, да поседат деца, да се чакаат да се врнат. Значи ние треба да понудиме содржина, не мора објект да понудиме, содржина. До сега се разговарахме за проблеми кои се во однос на објекти. Точно е дека ни треба објекти. Далеко од това, од маралишта да успееме да го решиме, ќе имаме можност истите тие туристи да ги задржиме на повеќе дневна основа. Значи останете тука. Имаме содржина што бе. Јас само дел од идеите кои до мене са ги доставили како други граѓани, сад тоа му иде. Например, еден наш граѓанин е рекол, можно е убаво е да се размисли за свадби на отворено. Значи да размислиме дали ние како општество или заедница ќе дозволиме да му дадеме на некој концесија, да речеме локација, дека ќе постави тие монтажни шатори и ќе врши во летно време, знаеме колку е гужва за правење на свадби, знаеме дека да има можност горе да ги направи. Да се направи свадба. Како една идеја. Втора идеја е да има конјанички клуб, клуб за стрелашти, голф терен. Ние не сме склони по играње на голф, јасно, не би можели. Повелете се. Да. Значи има неколку активности кои може да се развијат без објект, како
урбана оправа ќе го нарече, како некоја инсталација која времено е ставаме таму и која ќе се облаваците проект ќе тргнат. Ако не е предвидена во урбанистичкиот план, место за свадби или за ресторан. Ја го погледнав урбанистичкиот план и морам да кажам дека има добро е решено. Значи има и добри и позитивни и негативни страни. Значи има 40 стази предвидени или стази за санкање, да речем. Има хотели, има друго одмаралиште. Значи ние сега имаме едно одмаралиште кое е горе, седи како објект. Има едно, ама има можност да уште две да се изградат. Сега најлесно е да му се нагледаме на този објект и да го разпарчеме, да речеме јавно приватно партнерство, удари го и он лесно ќе стане ноќен клуб, лесно ќе стане казино, лесно ќе стане нешто што пак ќе одиме ние ќе ги санкаме нашите деца и само ќе го гледа оддалеку. Не. Наша цел треба да биде да му зададеме намена, да разговараме тука и да му зададеме намена, да ќе биде детско одмаралиште или одмаралиште и кој да го земе во иднина приватен, ќе го реконструира по нашиот идеен проект, потоа што ние ќе му го наложиме да го направи и ќе стопанистува со него како што ние, општеството, ќе му наложиме. Многу лесно тој објект ќе се пренамени во друга, да знаете. Многу лесно ако се дрзне некој да го... наша цел и тие разговори се за да ги истакнеме тие работи. Во наша, мисля дека во колективен интерес е тоа објект да остане да биде одмаралиште, да може да прими ученици од Постивар и од Куманово да дојдат тука, па нашите деца да излезнат догоре да седат како што сите ние сме седели по 6-7 дена. Така, тога е имало вода. Дека е таа вода, се маја. Мисла, не мора да гледаме тоа, убаво е да гледаме тоа да се реализира во целост. И благодарен сам на градоначалник, он е човек од акција, знаеме кој сите тоа ние, што пробува да ги од глави стави, това му е проблем кој што му е даден, така и решаваме. Оставен. И благодарен сам во име на сите граѓани што пробува да го реши. Меѓутоа да не оставиме само еден човек да гура, да проба да реши. Сега ние сите другите ќе седим, еве кажуваме, значи може со лесни идеи такви што ќе овозможат граѓанинот да очува се качи горе, да ужива 6-7 сати да се врне. Значи треба да понудиме содржина. Ја денеска очекувам да слушна идеи за содржина горе. Еве нека биде обично друга идеја имаше од друг човек, вика, бе добро, значи Делчев ти сака вика скара да прават горе. Ајде да направиме, за да не е кој дека застане, да направиме 8-10 локации со бетонска стопа, метален ступ и скара која нема да може да отворнат. Вика, видиме и само на тие 8 места, значи да не ја искачува, него да има убава ти идеја. Не кошта многу и ќе ограничиме на кои места ќе може да прават. Во деталниот план има места за камперство да се развие. Има за камперство не ти треба, това не са објекти. Това е шатор, поставуваш го и го тргаш да пред него. А ќе овозможи да останеме 2 или 3 дена летно време. Па те такви работи може со тушом и со тако што викаш да се направат за камперство, ние къде сме били, јас многу пати бил камперство. Само еден кој си чуваше по това за камперство, значи директно просторово, ние нашето градско друштво во Поседово купихме пред 10 години. Тоа е кампинг простор, околу 850 квадрата е и веќе 10 години сме од тие да верим. Значи, купихме во време на Малешевски клуб, тие парцели и јас и други парцели сите купија. Шептански, значи, поминака во градоначалник и он не направи ништо. Сега вие, значи, 4 години господин Трајковски беше, значи, градоначалник, разговараваме некаде, мрнаваме од некоја точка. Што е мојот план? Директно сега само за, да не е само за кампинг просторот. Значи, според мене, најпаметна, јас ще го опиша на Фейсбук и кажах директно, најпаметно е вие да можете да ги разврстите тие веќе што ги имаат купено тие парцели горе, да им овозможите на нив, значи тие правни некои глупости, така ги наречат глупости, пошто веќе 10 години не може да ги решиме, да се решат тие глупости колку сте можности, со тоа што кога ги се решат тие правни глупости, сите ние горе ќе идеме ќе направиме кој што може да направи, а со това само да ги се привлечат и туристи и ние ќе бидеме горе, некој има купено и ресторант да направи, некој има купено и хотел да направи. Мислам дека ако се овозможи, значи тие да се дозволат тие одобренија за градба, вие нема што да се замарат ни со одмаралиште, ни со ништо. Одмаралиште ќе дое само по себе. Исто така, ти што даваш оваа идеја. Значи ти да организираш горе, да правиш искара и се, на тия свет мора да им понудиш да имаат вода да се измијат, мора да се понуди да имаат вециња, нека да вршат нужда, не може да се направи да одат на секаде сега тука ќе дадат, таму ќе со изменение ќе моча на играчите, така ли?
Значи малку е пообна работа, не е едноставна работата, али ја мисля дека доколку се заангажирате да ги средите тие правни нормативи некои што се ви зададени без врска, мисля дека ќе го живеете голо. Додека е значи таа со шумите или со нешто имаше проблем во началото кој беше, најпаметно според мене е да го решите вие веќе тие што се купили веќе горе парцели, да може тие легално да се ги стопанисува парцелите. Да можеме ние кои се доиме одобрение за градба и почнеме да градиме, со това градење ние ќе инвестираме пари во Делчево, стоваришта, во продавници, во се. Ќе направиме објект, ја го дадам това гледна точка, ја имам објект имам у Берово, еве сега подобно правоштен објект у Берово. Значи Делчево е 100 пати подобро од Беровското езеро, да речем, овај Вола е подобро. Зашо доаѓаат туристи? Најдре колку туристи има. Цела Македонија туристи у Берово. Зашо доаѓаат у Берово? Половина доаѓаат тука, нема капацитети. Ама треба мој предлог е да се ангажира на таа тема. Оно другото што е со водата, со мраежта е комплексна тема и е ти да само уште години во авто. За мене е по-комплексно да се решат тие проблеми кои има со реализација во урбанистичкиот план, отколку со одмаралиште. За мене, јас го јаснам. Замислено да спекта извршено на човек кој што дава пари. Мислиш дека човек даде пари за сопрат работите, да речеме, една година, две, повеќе. Никој не го интересира дали е крив предходниот градоначалник или предпредходниот. Инвестирали сме пари, тука е проблем. И сега, ако има еден човек задоволен, он ќе каже на ушедена, ама ако има еден човек незадоволен, он кажува на 50. И сега, се замисли аспектот, колку и да е плацо, дали пари са дадени, голем дел се са платили давачки, плащаат давачки и сега, ако ни не може да мрдат да напреде него, не го интересира дали ќе има скарана голак или ќе има... Ќе разговараме и на таа тема, ама... Идеята прво и беше добра. Сите да си купат од Делчево плацове, да направат вили и да стопанисува, ако дојде ситуација да се развие бизнес. Това беше многу добра идеја. Туризам ќе има, ако само Делчевци изградат вили. Не, гледай сега. Ние не викаме дека само Делчевци треба да има монопол врз да направат вили и наводно туризам одмah ќе заживее. Не сега, ние сме свесни. Тука јас сметам дека не е така. Само нешто сакам да дено е насловен ден за идеи за развој на город. Ако ние потенцираме упорно на проблемите кои ги наследил градоначалникот са 10 години пред да стане градоначалник на станали или 6 години пред да стане, он во неговото обраќање кажа дека ако пробуваме да ги решиме тие проблеми, ама кривично ќе одговараме ако подпишеме нешто кое не смееме да подпишеме. Дали ти би си дозволил кривично да одговараш да подпишеш да крене таа изградба на 30 години? Конкретно ти. Не, нема да подпишам, ама тој е да се реши. Ние не правиме обет, разбираш ли ме, некој да подпише кривично. Ние сега дискутираме. Ако може това да се направи, доприноси допълнително идеи, допълнителни идеи. Реализацијата на предвидени урбанистички план е во интерес на сите, на целата заедница. Таа реализација е сопрена поради некои причини. Градоначалникот ги детектира тие причини и кажа дека прави се, оди од министерство, разговара со правниот тим на Министерството за земјоделие, префрлат го Министерство за финанси, префрлат го таму. Секаде пробува да го одглави тоа. Сега ние нема да помогнеме ако речеме денеска градоначалниче правно решение на проблемите да најдете, не го знае градоначалникот, нали? Може ли нешто да кажа ја? Може слободно. Пошто ја целиот патишки ги поминах многу одамна, а и като началникот многу го знае по какви патишки оди. Јас сум еден од собствениците горе кои изгради вили, 2 вили моментално. Дај Боже, во иднина ќе имаме и еден мини хотел горе. Така да не е од свака част на градоначалникот што кажа, значи не е од тука проблемите, ама гоце ние тие проблеми само на маса ги кажуваме дека се проблеми. Нека каже градоначалникот дека има доле у канцеларијата работат свет за това. И тие свет да ги малку повеќе ангажирани. Не само да идеме, пример, ја ќе кажа, не е тајна, ја ида доле и само вика тој, ја не знам, тој вика, ја не знам, и ја и жената морахме сами да кренеме, да одиме по установи по Скопје и така натаму. И на крај испадна дека јас сам морал да отсеча 10 бора и сам крив за това, што сам ги отсекол тие бори. Шумското сече со 1000 кубици горе, шума се сече и се износи. Зашто се не седне да се разговара со това министерство, да се донесе некоја
крајна одлука да можат се тоа да почнат да градат. Најголемиот проблем на Голак е водата. Кој што сака нека дума, јас сам од дете гори, сум најстар, јас сам од дете гори застал. Вода има многу бола, старата река се вика. Градоначалникот спомнал Душана, това е по мене нешто што не е изгодливо. Влазиме у проблематика. Не е изгодливо, од таа страна има една река убава, да, проектот сакам да го предложа ја, за това сакам да кажа за водата. Прво, се додека Ацката кажа, се додека горе не се изкара вода и не се направат некои вециња, каде што, пример, беше убавина, пред 2 недели да излезнете горе да видите, това е народ. Народ, што да ви кажувам, за жал не можат да идат некаде да извършат нужда. За жал, само има едно полковице от Шумското и по-натамо не мога нищо да кажам за това, што сакам само ето тук кај е градоначалникот. Од сите градоначалници до сега свакам участ, почнува нешто да дава некоја иницијатива, почнува, ама таа иницијатива да не остане пак на нареден, да тој пат така да дискутираме. Него да се опочне. Одиме со реализација. Да. Надевам се нека ќе одиме. Само едно, извини што ќе те прекинам, едно подпрашање. Имаш 2 објекта горе, кажа. Дали вршиш туризам? Дали пушташ? Во моментот не ја размислувам. Почнуваш да размислуваш? Не, колку е вече размислувам за това, што секој ден ми се... дека нема да врне туризам, ако да човек си направат. Само така може да. Ти дали си запознаеш на границата веќе од 2-3 вили си издаваа така и со секој викенд пат. Запознаеш. Дури нема капацитет ми прашате гости. Запознаеш. Това е, ако си На направил да има, си природи има, не се издава. И аз не сметам дека ако секој од нас направи по била горе, дека ќе се развие туризм. Туризм направиш била со 5 соби. Воце, ако се направат вилите, сега бајте прекинете. Ако се направат вилите само по себе, ќе се направи и ресторан за тие вили. Например, ќе има трет ресторан. Значи, ама мора да си направат, ќе дојдат гости. Јавни обществени, значи нешто ни вали да се собере народ. Това е това, значи, ќе дојдат гости на тебе, ќе дојдат на друг со друго, видат нареден пат ќе почнат да изнамува туризмот, ќе се развие, значи ја ви кажам дека Голак е 100 пати подобар од Берово. И ќе не може Најпитомо планина е... Најпитомо, Беровско езеро нема ништо. Нема ништо, значи, буквално нема ништо. Дека не е езерото на стаза околу езеро. И това не е пробина да може да направиш круг. Горе има, значи, дека да шета и да шета. Како сакаат туристите, додат да шета, на чист воздух, да вземат да имаат дека да ручаат, или да им можеш сами да се направат да ручаат. Еве, нешто ќе ги питам сите присутни. Горе имаме објект со капацитет од 70 легла. Зашо не е? Дека за кој објект имаш? За вилата Гранска. Вила Гранска шо, пример, ај сега тук не сакаме да го нападам. Ти идеш, например, немаш што да јадеш, имаш избор. Пржен козетин, пример, 10 дена или од човек, не се бави това като се треса, не се бави ти. Има 70 легла. Ако има 70 легла, усите спални мирише на нафта. Кој запали парното спади на нафта. Значи, гостино сега ти плати, јас ќе ти кажа. Ја наплаштам моите вили, ги наплаштам, јас ќе поберам усите вили. Ама гостино, значи, наплашташ му и му даваш. Дали му разбираш? Даваш му чешка вода, джакузи, се што сака. Ќе направиш, ќе уложиш, ќе имаш гости. Дали ме разбираш? До мене прошијат има 20 легла да ги издавам веднъж. Кај мене е ностов план. Това е това. Така ще моля да подпишеш. Жено е за да сите дадете идеи. Имате да сте повише случаи околу архитектура и урбанизам, кои што сакате ваши идеи да дадете. Вие како инвеститори, секако дека нешто имате купено, некои, како сте, има изградено горе. Јас проблемот го образложим детално и ако мисле да не го кажувам, затоа што ако ти ида во некоја институција, пак се плаши или ќе каже, ако не знам, вие веб-порталите таму мамо го изнесоте, па дали и јас да го повлече тоа. Крајно, како локална самоуправа, ќе го решиме тоа. Решихме многу проблеми, се што беше мисла што е најбитно како капитални проекти и сега е битен Голак, на целата држава е битен Голак. И за мене како функцијата која што ми моментално треба да највише со времето да посвета на Голак да го развие, дека се развие целата. И ќе го решиме. И ако не постои са правна можност, ќе видиме. Таа правна законодавна комисија може ќе предложи па таков закон, за да го изгласа парламентот и да влезе тоа во законодавство. Или па, јас не сакам да кажувам, ако е нешто погрешено,
тој мандат сам не сам повлекол кривична одговорност, него гледам да го реша проблем. Не ми е целта да политички се одмазвам и да дошло и да подноса кривично и нема да реша ништо со тоа. Тошто некој ќе сноси кривична одговорност. За тоа што е направено, ама проблемот пак ќе остане. Това е може да го проблем, реша, значи значи, сакам да. да го реша и ќе го реша. Значи до сите инстанции на крај на владата ќе дадеме задолжување да си најде начин. И не може друга држава да не реши. Тоа е проблем. Ако го нема правно законодавство, владата нека се измисли начин да го реши. Ние сакаме го да се развие. Идејно е за да дадете сите некоја идеја. Ние како институција надлежна која што е за таа работа, ќе го решиме проблемот. Мора да го решиме. 4 години поминаа и сакам беко национални служби жаре се и правни потам. Име па враќа на исто. И си скараваме. Значи не, нема ни да заменя, аз нити имам вила, нити немам ни намера да купам, нити мога сега да купувам од таа позиција, ама не е битно, аз му викам, аз идам ти народот сака да го реши проблемот, да се развие боле. И не ме врати 3 години повторно дола по сите институции, него да најдеме решение. Спомнага решението, не беха се дошли, можното решение, можното решение, ќе го најдеме фактор, ќе излегнеме од тој правилно да видите. Вие, Гоце, Валери, од порталот е добро, што дадува иницијатива да секој од своја гледна стручна точка да даде насока некоја, како да го развиеме болата. И вие сега не е тука да се расправиме, па зашто тоа е правилно, дали да има скара или да нема скара, него дајте некој идеја, кој се ќе запишат. Аз се запишах едино до сега, до денешно, не 2000 сата, разговараме едина идеја што ми пишала јавно веце. Нема друга идеја, Треба и почитителна. Сите кажавме проблеми со мојта вила, со Мини мојта... почитителна станица за отпадни води исто треба да се направи. Тоа сме го разговарали. Толку нас смо подобре во урбанизмот, има и делопроектна документација за тоа да се изгради, да не го загадуваме. Да. И таквија идеја. Некои такви идеи, дајте до дека да го правно решиме проблемот, после тоа се сам по себе. Това ми е на мене целта. Извинете градоначалници, малко само ке. Целта на мене е додека пробуваме да го решиме главниот проблем, ние веќе да ствараме това што го идеме. Корпи, патокази, јавно лице, се друго да направиме да сме спремни во нивото издржат се варно. Вие това треба да го имате некој общината, вие сигурно имате план за тоа, дека да строат корпи, вие това мора да го имате. Каде? Говорено има направено, например, много патокази, има, например, пешки марки. Најдобра опција, например, брза инвестиција да се направи нешто интересно, велосипедски патики и мотоциклистички патики. Сега гледај начин на кој може това да се реализира. Значи, велосипедска патика, јас сигурно, Светот тука што работат по општината, сигурно повеќе запознаени. Меѓутоа, има многу странски амбасади, како американска амбасада, USAID или швајцарска амбасада, имаат такви фондови наменени каде што може, предпоставувам, са човек од општината или по лична иницијатива на човек во соработка со општината, може да направи проект, каде што може да речеме да се инвестира, да речеме парите, да се направи, да речеме некоја велосипедска патика и таа велосипедска патика да се реализира. Но проблемот што е? Проблемот треба да е во проектот, треба да постои, да се внесе средства за изработка на велосипедската патика и да се вработи човек. Мене не ме интересира дали ќе е во општината, во Шумско или текли да е. Мора да има човек. Никој еден човек не разбира дека секој еден проект што се прави не може да се направи само и да се остави. Еве, правија ја патиката на Петкоев еднага долека до нас до вилите. Направија ја у град Трева. Значи, џабе џабе, значи треба проектот треба да се направи, ако да речеме 50% од да речеме велосипедската патика која што ќе да речеме 5 или 10 км, а веруете 5 или 10 км е многу малку, това е значи во смисол 5-10 км не е ништо за велосипедисти, мора инвестиција да дае велосипедска патика и плюс 50% од самиот значи грант да е за планирани средства за човек кој што ќе биде вработен да ги одржава да речеме во наредните 5-10 години, кој што може паралелно да е човек да речеме од Шумското, кој што може да биде обучен да пази разбираш на шумата, на това. Треба тој човек да биде надокнаден, не може да не може на работно место ще може да даме иницијатива. Те, например, жената или девојка не е битно, даде иницијатива, разбираш ли ме, зашто да не е друго работно место. Океј, на мен не ми представува проблем дали ќе са двојца свети или еден. На мен ми е битно да са ефикасни, значи ако тој човек таму кај ајде, нека иде и од Шумското, нека му се даде повеќе плата за това. Ама нека има проект кој што он 4-5 години ќе го одржава това или ќе му се дадат средства, значи това се да се направи.
Велосипедската пътека е много, значи замисли, они тук у Берово се загнат, значи кога лани, полани, а от цяла Македония. Свет, ентузиасти, качили, разбираш, не можеш ли тамока. Феноменално се поминува, снима се, значи, шумика. Ние имаме клуб, като Делчево, мотористки клуб, кой може да користи истина. Може, значи. Крос пътека. Да. Това може да се направи по-широко и да е нещо. Нека биде прво те да чекат за велосипедска пътека от ние. Велосипедска пътека, крос пътека, со назнака дека треба да се одржува, дека на некој това одржува. Но веќе ја има, само треба и може да се прошири и да се прочисти. Това е значи. Това е проблема, не се одржува. Моята идея е запишена и ќе биде ставена пред сите на опцията и ќе видиме дали е возможно или не. Да, некако идеално. Сега кажеше повеќе го траше. Така е. Јас си веќе се се посто готвење на програма, правено за Натална Македонија станува актуално планинско трчање. Веќе има обележено патек од Липчо Чукуски ЛМС од преку први ров на горе, значи планинско трчање во актуално и како што во на Чупино има во Победица има доста много добро случај тоа надпревар со кој ќе има и промоција на самата планина. Како што кажа, се постои веќе изготвен проект со точки, подточки, мога да ви го пушта на вас да си го погледнете и да го разгледате понатаму. И да сакате да мислите да кажете сакате со работки и со поголем дел од сите. И само уште едно пример, може да се направи во Берово, това постои, локални водичи постојат во Берово. Да се пример, Липчо Чуковски мисли дека има лиценца за да обучува и да води, може пример да се направи да обучи неколку локални водичи, млади, без разлика кои да са. Кога ќе дојде некој во хотелите ќе има понуда пример, тој водич води таму тура, тој водич води таму тура, што ќе е добро за општо за туризам на цел град, не само за Голо. Една маленка идеја дека не е заборавена на таа тема кога рече водичи, некое место кое ќе биде може и на влезо на градо, туристичко информативно биро за градо. Мисля дека може да има некоја таква функција во моментот во општината, но типичен објект кој само за това ќе биде наменен и првично кога ќе влезне некој да ги добие основните информации дека може да на ниво на општина да си има вработено лице или веќе од општината некој да се искористи. Е така. Како во Доријан на пример ми текна во моментот. Гоце, може само приближи една много битна точка, не знам дали я знаеш, дека Делчево не спада во туристички места. Значи, аплицирахме сега за ваучерите, 6-тиот пакет мерки, одбијане со образложение дека не може кај вас да користат ваучери, не сте туристичко место. Берово е, значи за това може да се заплати. Што треба да се испълни да е Делчево туристичко? Не знам. Значи да провериме, еве земјата и да обавеза изтражи што треба да направиме за да ставиме туристичко место. Не. Ајде да правиме Јалавере. Не, може да е добро, zato треба да го проведиме. Ние користиме од претходните, мисля дека за користиме од трети и четврти, тие за да се плащаш колку фаната да ги пие. Не, ја го Берово користих за сместување, а тука Делчево се користи од се занимава за туризам. Од првиот што беше. Тие споставаш и това. Да, тие може да се користат, ама това не беше само за нотивање. Не е битно кој е користил, сега спомнуваме име. Битно да не е регистрирано. Да стане туристичко место. Да се види кои се условите, да ги изпълними услови. Повелете слово. Значи сега, обично, сакам, ако студентите, значи поздравувам идеята, свака част до тук. Од тук гледам малко да некој изкоментира, малко како на подсмев се кара, а имам толкова много изкуство и од некој направи некој гримаса, значи мисли. Значи, убава идеята, свака част. Јас си запишах на телефон, обично си правам моја статистика, дека после 4 години исто ќе е голак. Значи, јас сум у принцип оптимистичен. Ама за голак, мисля дека има точно 10 години од кај е земал плац, ништо не е чепнено, и ако се направи таму водовод, гранчалникот знае колку това ќе е проект, колку ќе трае. Без вода, преихме мобен, ако нема дека да се измешла цеста. Јака, ако сум инвеститор, ако немам вода, не отварам. Јас сум доле инвестирал до водата, изкупах си на 50 метра кошот и да има вода. Горе, мисля дека, ако не изкопаме или да пробаме да изкопаме, ако најаме вода, да, без вода, ништо, нема живот. Едноставно планетата е
Ако нема вода ни планетата, значи другите планети нема вода, затова нема живот. Ама това е друга тема. Значи, ако некој ја во моментот воден од това, знаеш, тамо кој објави дека тука има таква иницијатива и гледам ги коментарите. Браво, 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 браво. Ако сме за браво, добре, ќе уживаме това браво, ама ќе е краткороčno. Ја дадох некоја идеја, некој оти требе вода, баш како сега, и оздоле гледам коментар. Браво, Гоце, вода ќе донесе. Нека дојде да донесе тоа што вика браво, Гоце, вода ќе донесе. И ние ќе го народен херој направиме на Годлак. Рече дека и мало е вода. Нас не интересира порано дали и мало дали не. Сад нека има водата, да си платиме там што треба давачки, да си направиме. Иначе, ако тамо нема мини, како што вика микропредпријатијата највеќе останува, ако нема мини таквија да се издава, аз за това предложих домо е болка 50 години. Од кај се нова скрада, още и гитеро ќе извадат каква автобуска што извади. Значи, да се даде на Делчевци, рекох, направи го проекто апартмани, а некој да стопанисува со долниот дел за кафе или да си тия што ги издава сите Делчевци за 1 евро да се издаде почетна цена, да си купат Делчевци апартмани и после они ќе си се групира, ќе си ги објавува како Вила Самовила или некои други што ги издава и ќе исто ќе функционира како хотел. Тие се заборавени приказки, некога детска одмаралище беше друго уредување. Сега е друго, јас сега те преговарам. Значи, од Делчево сме ѓавали тие веќе што инвестираме, така сме прогласени и затоа и ние ќе бегаме да инвестираме. У Грција преговарат за 17 апартмани, 570.000 евра на вториот ред. Првиот, втората кашта од морето, значи 50 метри. 570, ја ти гарантирам, направи такова. Дури, од си ми пријател ке рече, јас сакам сито Делча да се подпиша без пари да дадем паралиштето, да го направиш и да стопанисуваш, дури и ние, наши гости, ќе праштаме кој долу. Значи, тамо од 600-700.000 евра, малку од малку да заличи зградата, треба 600 до 700.000 евра. А на морето ќе си купиш готов, сега колко се ефтини ради корона кризата, за 600-700 и одма го издаваш, одма печалиш. Што да напишеме? И да напишеме вода, ако се нади и секој да се изгради. Не се ме море на вода. Значи добро, ама јас го понесох ризико дека ако кажа нешто паметно дека ќе Не се изсмејаме. Може да те прекинам за ставиме ти, ако ме ставаш меѓу првите 5 ќе ме ставиш инвеститори од Google. Ако сакаш, моето искуство да ти го пренесе. Вода ни донесете, ние на тоа знаем што да направим. Има он уберово инвестира мој пријател Лацко, оти мој водател до газон. И са базен ни направил. И ќе го да конкретизирам. Тебе не пишам по вашето. Што да напишам како идеја која сте денес? Запишал сам апартмани, да се подели паралиштето на апартмани, да има друга идеја освен тоа. Тие те подхитно 10 години каса. Ништо не е чепно. Мислиш ли сами се минат? Често панства е обралишко. Колку са? 6. Користува со него. Трайно користење на Делчо. Трайно користење на Делчо. Беше на И? социјала, сега на трайно користење на Делчо. Значи, вие прекинахте, извини сам, за да реши мислата. А вие може да го издавате или какво ви е? Например, да го дадете на аукција, да вземе некој. Можеме да го дадеме на аукција. На концерт. Лицитација. Значи да го продадеме, да го дадеме на 30-40 години може. Може заедно со општина Делчево во јавно-приватно партнерство да е инвеститор. Да го отуѓеме не можеме, затоа што не е наша собственост, него е на трайно користење. Општина Делчево има проблем, знаете, со дугови 20 години така натаму и сите објекти ако ќе дадат на собственост на општина Делчево ќе ги продадат. Извршителот ќе го плати. И не можеме ни камата да правиме дугови. Значи тука за да ви кажа проблемите. Ето штом сте дошли, штом сте озбили во сабота време за да дојдете да поразговарате, треба да ги знаете проблемите. Јас не мислам да ви кажам за да го решите. Да не дојде до некоја точка, подигнали сте го до таа точка, да сега јас не смеам за уката сте го. Ама ќе го решиме. Како и да е, ќе го решиме тој проблем и развој ќе почне. Со беше истакна за водата, за одмаралиштето дали може соба по соба да се продава, ќе видиме тоа отпосле, мора па правно да ја реши. Инаку не можеме да го издадеме нити на лицитација на 30 години, 40 на 15 на колку да, нити со јавно-приватно партнерство ако правно не го реши. Нема начин, нема по кој основ
ти веќе дадеш на лицитација, ако не си го правил иначе. И за водата уште ќе кажа, не спомнувах покасно малку да е. Таа е многу скапа опција од Олшана да се качи вода, затоа што нема ни далековод од Олшана до вода. А мора да има пумпи. 3-4 пумпи, најмалку да препумпува цела вода. Она ќе дојде крајна цена многу поскапа, ама битно е да има вода. Но и сај далеководот па не е во наша надежност. Нема на тој потек струја, има на потегот од Чуката, од третиран Чуката до Гола. Подалеко е растојанието од Олшана за километар и 7. Ние покушаваме сега да се прави физибилити студија, нешто да ни кажат, и стигна и до мене ден допис, и јас го прочитах на базина, со бушотини, ама треба уште да се види издатноста на тие бушотини колку ќе задоволат, за да почне да се инвестира во тие бушотини. Това е еден начин, значи, за првично, ќе почнат тие мини индивидуални вили да се градат, а генералното решение за мене, ако од Олшана не може, од Чуката може. Чуката ќе од Олшана и да качиме и ќе одбраната, пресутната станица е во Тработилиште. И горе па таа вода мора да се пречиствува за пиење, за употреба. А тука веќе од Чуката што градиме са со водоснабдувањето, се гради уште поширок базен, резервоар за вода, и од тој резервоар таму ќе иде од Тработилиште водата пречистена. И можеме да качиме горе готова за употреба за вода. Има далековод и тоа е поволност, проект ќе направи. Како и да биде проект ќе направи и кога ќе има можност да аплицираме, Делчево нема можност. Да се лажеме и политики да тераме дека Делчо ќе може да изнесе вода да горе, многу скапо. Или треба ништо да не работи цела година, ништо да не работи друго, за само водата да ја качи. И ќе го аплицираме, тоа е генералната можност да има водоволни количини вода на голем за сите потреби, и за зимно време за туризам, за вештачки снег и за вода за пиење. Но прашање тука може да моментално вие имате вили како со вода да го решавате проблемот? А јас сакам само на градоначалникот да се радува за околу водата. Значи, пак ќе кажам, значи, на никој не му е познат Голак како на мене што е познат. Голак има изобилува со една река убава, старата река се вика, никогаш не е престранала за около. Значи, има еден теснец кој што со многу малку пари да се направи мини брана, а сака Хацката да го питам неговата вила да кажем у Берово колко е далеко од езерото. 100 метра. Значи, ние оттамо со пумпи, колку години сите знаете дека изкаруваше за одмаралиштето горе со тие пумпи, значи траеше 50 метра само по-надоле, таа брана која ќе го достигне това ниво, и ќе имаме и убава вода, и што викате вие со вода. Там има водовод, тоа е на водовода приклучен, не е на... Не, ја имам три води, ја имам и од са приклучени, зборувачот ми беше... водовод најмо користи. Не, зборувачот ми беше... Да се искористи се, ама да се искористи водата. Водата е, значи, догоре има базен, токав голем базен, два базента се направени се. Само сега да се нешто направи, да се види, да се... Сега ја не знам тој стручњак ќе каже... Горно, дека е функционирало, дека се снабдувал со вода? Како? Кој е функционирало Маралишто, дека е функционирало со вода? Па од таму дека го кажуваш. Значи таму са три реки. А и пумпа има. Старата река и четварата, кои што може да се поврзат и да ојдат се на исто место. Значи јас сум скоро пукне пролетта од игличките со габите горе и не горе си живеат. Така речено, од годината сум 3 вечери тука спал, колку горе што сам. Значи јас специјално за около дојдех тука, ето така да чујат тие идеи, па и ја да предложа, се да кажа само, значи водата е тава. Се додека градоначалниче, се додека не дадете, мислят да го тргнете тоа спор околу тие градби горе, мисля дека буквално ништо нема, слагам се, нема ништо, пак е се и така, и пак е се остане така. Се додека на светот. И сами да почнат да градат. И кога ќе наидат на проблеми, значи 1, 2, 3, 4, 10 души, најмалку 10 души. И тие свет ќе почнат они самите да гура веќе иницијативите и другото да тражат откаде вода да се најде и така натаму. Ќе кажа едно нешто за човек не го е кажал, дали е истина или не. На едно место одма тука близко Арската дека има купено, на 80 метра, 20 метра има езеро, подводно езеро. Колку е истина? Ако е истина, по-убаво здрави.
со една бушотина, да се извърши, да се провери, а има логика. Има нещо. Значи кажува човеко вика на 80 метра. И я ти гарантирам дека има 20 метра. Уште еднаш, Езеро. ми вземеш зборов, Вонка, друго ја ќе правиме веднага. Ја не се допуска. Запомнете, Јас знам да си памет единки, да држиш много. Ние чим влада може да глупав сами. Сега нека горе се не разчиста тия работи и това. Значи да спаднем назад. Това е преубаво, значи проект убав, все хубаво замислено, добронамерно. Сега градоначалникот ни кажа, скапо се и това е убаво, дайте ни убаво урбанистични план, да си секој купи парцела, тамо нема да се продава за джабе, тия пари да се паметно изкористат и секој нека си се, чим си е гради, да стане градилище, да одат трактори нагоре, да одат камиони, да одат бетони. И како одат, така ќе заживува. Ќе речат, дај ќе направим плочата, сите 10 души ще гледат на плоча, ќе си седнат. Абај додека биде јадењето, па едно крупче да направим да си наличаме вода, седнат, јадат пијат на друго место, други гради. Па некои си излезнали така, тука се е нешто ново напил. Значи да спаднеме назад. Додека се това реализира, водовод, додека вие направите проектот, значи ќе заминат уште неколку години. Исто е реалноста за моментот. Значи едни добри 20% размислува да си одат от общината и от цела Македонија. Ја ги знам по име и презиме. И само моментом ми са се најавили и от фирмите дека ќе одат за странство. Тука покачаме минимална плата. Ми таа е малко. Ами дека дам повече. Мачат се, викам, ај там ќе се мачат. Таа бе, ја сакам повече пари, ќе да се мачат. Тоа е така правилно. Знаат дека ќе се мачат. И това е. Ние трябва да си направим тия, ще останат заинтересирани за това, викам, малечки капацитети, по-лесно изводливо и раздвижимо. Иначе дека иде тука, от веќе правят му обед свака част некој за, как ќе вика, са некој кажа, ако ќе се изградат хотелите, ќе треба става за зашетање там хотелите, запомнете, јас најидиотски да ви звучи. Јас сакам да ги вида горе хотелите и да се надпревараме и тогава ќе има още повече. Ајде да ги видиме после 4 години Гоцка ќе рече дека се хотели. Нема ти да си крив. Ти сакаш да е убаво Делчево. На ти това целта. Ја исто сакам да не пцуваат се по едни, и ми извините на изразу, значи да не има шо повече работодавци, оти едено задоле пише на това, вика, ако направите, вика, нека пак крадат. Како може да се краде горе, да направиш обект да се краде? Или в Делчево да направиш един ресторант, или да отвориш продавница и да крадеш. Па какво бе да се краде? Или отвориш, вложиш пари. Чим вложиш, секој улага или некој возил джипа. Па ја не работя бизнес за да купа само една кола, за да си уложа, ако съм вложил 100 000 евра да се върна парите, а после да се улага. Значи да се направят малечки капацитет, да си водиш отвори. Сите вие, кои сте присутни, имате приватни интереси, за да се изградят. Значи сте собственици на приватни. Аз съм човек, ще дойде приятно си. Я много добро знам какво се заключава на всеки година, какво е да се подели плата, и я имам вработени. Сакам нещо да ти кажа. Ние сме тука покрай другото, да го защитим и явния интерес. Ние само. Вие кажеш, некој напина за своята парцела да изгради и да направи. Никой не не, много му вратиш мобилно на лошо страна, от преска 5 пати го вратиш. И па да си кренеме тия, що нямаме тук, кога няма да остане тук, що стои другите, що кажеш. Разбираш ли? Упорно го това потенцираш. Значи ние потенцираме, да, за нашите, ще имаме, да си решиме нашите правни проблеми, али ние, които ги решите, нашите правни проблеми, ще ги имаме, со това ги живее и твоята идея. Додека вие не ги решите, да ги проблемите, да тия ще се купили горе парцели, колко сме, не знам, души или колко има, колко вие знаете по-добро, додека не ги решите такива проблеми, да почнем да градим и ние. И аз, например, на парцелата ќе си направя бушотина, или ќе носят, со цистерна ќе носи всеки лев вода, ама ќе го направя обект. Щом ќе го направят, кога ќе дойдеш со жената и горе со децата, ќе има кај мен да пиеш кафенце. Ќе има една просторија, ќе има да се измиш ръцете, ќе има веце. И аз ќе го направя. Собе ќе го направя. Овај ќе го направя, диамант ќе го направя. Ама водата кој ќе ја донесе? Која вода? Ќе си направя бушотина. Ќе си направя бушотина. Шо ќе става обект? Шо ќе правя обект ќе си направя? За тебе значи не е проблем вода. Ама ја правя обект за тебе. Не правя обект ја да седа таму. Правя за одобщи интерес обект. Значи мојот обект, пример, на них на сите обекти може да е приватен. Мојот што треба да е фактички не е обект, кампинг простор, мојот е простор за сите вас, за цела Македонија. Има 15 кампинг простор, кои ќе дойдат там да си кампуваат.
Не знам што ќе ме според план да изградиме. Значи, мојот интерес е интерес на сите. Буквално ти кажам. Конкретно што од општината потражува што? Конкретно од општината да се реши, значи, правните соприки да не ги реши, за да може да се извади одобрение да се градува и да градиме. Ти конкретно имаш проблем со имаш конкретно проблем со водата. Имаш ли проблем со водата? Со водата? За тебе не е проблем. Па ја мислам дека нема да ми е проблем, јас ќе се ја реша. Пример, јас ќе направам пушатина. Зашо кажа, за да почнат и у еден град е така, и у секоја населно планиране така. Не може идејански да настапиме, дај мојата парцела да оправам, а како ќе стигнат до неа друга парцела, не е моја парцела. Канализација и водата не решава. 100% са, не е моја парцела. Паралелно, ако веќе Ти правите, Кој ти прави да се дуа општината? Не се посмева, тоа се дуа. Види сега, не се нешто кажаваме, да си се посмеваш. Еве, шо ме дека оди јас си тренувам, еве сега другите не знам, идејата е таа. Јас ти кажам многу убава идеја, а ти се посмеваш. Треба се да си го пресваш. Ама тоа са и вие, ајде да не го кажем кој е това, да не го кажем кој е Секунда само. Ја го свикар, ја таа иницијатива свикар, јас како мога ја да се подсмевам на некој крај тука. Ја се свикар тука. Ама тоа не беше тој ќе си плаче. Са ја думам ти така правиш. Кој е видување? Така правиш. Това е за мене. А се може нешто само. Какви ги сте плаче? Дали може една граѓанска иницијатива од тројца тие што са членови, пример, да речеме, ето граѓански, да бидеме со градоначалникот, а градоначалникот со тие околу канцеларијата да ги не кажа Пацови доле, Пацовица да кажа. Без навреди. Ништо. Без навреди. Затоа што когато иде доле, он вика не знам, или никој не те оправя. Воце, Ајде да се подиме само да го изградил, тоа е нека седи. Разбираш, не е идеи кои ќе бидат дадени тука, нека се дадени и на мејл на општината, нека стигаат другите идеи. Ќе направиме некој начин за да известуваме, јас додека сум со поставката за следување на урбанистички план на Вода, за да влегнеме таа правна рамка, дека ода, во кој министерство ода, што е преземено, која институција треба да даде некој импулс за да се реши ситуацијата или пак оди крај да ме покаже во главната на комисијата, нека да однесе тоа во законот, за да има решение за тие проблеми кои што се дешава. И на тој начин ќе правнички ќе го, пошто е наша работа, не е ваша работа, вие сакате да инвестирате, другите сакате и да идат, е наша работа, зашто не зависи од нас од локална. Не е сад него не треба да влезе доле вработените, не е доти. До сите министерства дека рече, до сите јавни предпријатија, национални шуми, сака да реши овие, ама не е правнички може. И ќе најдеме начин, правнички ние ќе го решиме. Ето јас сам и другите работи горе-доле. Се што сам ги предидел, сам ги некако доперал до ситуација да може и тендер да се распише и да се градат другите обекти. Приоритет ќе ми е вода. И ќе најде начин дали преку веб страната со Валери тука ќе го координираме за да известуваме јавноста и ќе го решиме тоа правнички. После вие за вода или за било што приватно како ќе се сновите се. Па е наша обврска да качиме вода во големи количини. Колку ќе е скапо, нека е скапо. Вода горе мора да има за вештачки се. Јас сам од моја иако лаечка гледна точка во однос на тоа, мисла дека логички со сите што сам го разборам, мора да има во големи количини вода. Имаше истражување са кои што ги следат тие подземни води. Имаше една студија, јас не мога да се сета исто, беше мисля дека од некој нас интересиран со граѓани, што е устранство. Испитал ги сите тие подземни води кои што дали минат низ вода. Сега има наведено неколку линии, ама това треба да се направи проценка, за да се направи таа инвестиција да има пушоти. И јас од мене како граначалник мога во таа иницијатива, тоа што го изложих, да ве известувам, додека сум со поставката, да отпочнеме проект од чуката, за да направиме ние проект, да го аплицирам и верувам дека ќе се најде некој, пошто за туризам, кога се спомне, се даваат средства, дали ги е трансгранична соработка тука од нашите фондови, министерства, агенции, не е битно дека има можност, само ќе го аплицират секаде, проект да направиме, таа вода ќе е пречистена во доволни количини, колку ќе кошта толку. Това што ми го изискија, што прекинувам, што ми го предложираат за тие метари, таму старата река, што е било таму. Од старата река, сега треба... Од други места, например,
покани сте екипа да видат да Треба да се одлучиме ние или да правиме проект за Стара река, како брана, па со куми да тераме пабора. Која ви е кој спати И горе, ако тераме од Старата река, па мора да има пристигување. Сапо што се бавиме со тој проблем, 3 години и повеќе, со пристигателни станици гледаме дека е многу тешка работа за документација. Кога се со вода работи е многу тешко. Ти зграда ќе изградиш, патишта ќе направиш, мостови ќе направиш, со вода кога се работи е многу тешко. За мостот што го изградиме, пешачки мост, тражија крајно да извадиме согласност за 100-годишно понашање на мостот у наредните 100 години. И сите водотеци кои што идат од Голак, од таа страна и од другата страна, како се понаша и за сите сме направени. Така да тука ти ставаш цевки, препукни станици и искачуваш водата. Горе патја на живота средина треба да бъде доскоро. И са многу тешка бюрократија се днес, како да ви говорите. Ја не знам другите држави дали е таква бюрократија, ама кај нас е многу тешко. Мора да го стои. И горе да се искачиме забрана да правиме, јас и да натина дека не после 4 години, може после 15 години нема да има ништо. Забрана. Савите кога тука имаме ние базен резервоар со чиста вода, и е друго, пошто веќе е тоа работено, и кај нас во Делчево е работено, и во другите градови да направиме проект со цевки, со препукни станици, има да рекувам нагоре, дека струја да се земе за препукните станици и ќе качиме вода. И тоа ми се гледа најбрзо решение. И са водата е тука шозната по 33, таму може е водата од 50 лева. Ама е туристичко место, секаде е така. Секој взима пари. Ама и сите вие да се запознаете со тоа што го работиме, ето рекох и ние да ви даваме информација, ама идејата не е сега да се скараме тука, што значи нема крај. Ние сме од Делчево, Няма да се идеи некои други, а после да нашиот бранд да функционира. Од друго место нема да тоа да ни доши. Нема да дойде. Знаеш како само гледа да ви секаш од канцеларија. Сакам да ви дам еден предлог. Значи, тоа е едно нешто кое размислил това беше 4 години, те саки ви го кажа и од тука помлади свет, ако сака некој може да се занимава с това. Голак има еден многу голем потенцијал. Значи, Голак има многу лековити билки. Саки ви кажа конкретен проект, ако сака некој од вас младите може да се запада, ја веќе се ослободувам, ако некој наредно да речеме еден месец не се запада со това конкретно, тя јас ќе се потрудам да завршиме да го реализирам. Значи, многу лесно, с многу маленка инвестиција, може да се направи вебсайт. Вебсайт кој што може да промовира, например, убавините на Голак, конкретно лековити билки, затоа што Голак е, да речеме, има многу чајови. Правиме обед само горе, да речеме, половин километар околу игралиштето. Имаш од менто до мајчина душичка, покрај патот, дека и да одиш, разбираш, може да се направи. Значи, може да се направи еден вебсайт, каде што ќе се напишаа сите лековити билки што ги има и се става, разбираш ли ме, да речеме, општината може да напише отстрана, да речеме, како една реклама, да стави теготе сајто, повеќе информации, можете да се брнете, да речеме, таму. И сега таму може некој да си направи, значи да стави това е лековито за това, како што веќе има горе капатички каде што пиша, тоа чај е добар за това, тоа чај е добар за това, и да им се објасни, слушайте свет, на Голак има това. У тој временски период има това, вие можете да идете слободно да го посетите, без вода, без вили, без ништо. Значи пари колата или мотора и оди горе или со сточак. Океј, до тука. Веќе после, у втора фаза, може да се направи, разбираш ли ме, свет доброволно од Делчево, кои што веќе одат на Голак. Прават, например, боров чај, боров мед. Боров мед или линкови од свет можеме да оставиме или телефонски броеви кои што свет собираат чај, разбираш ли ме, свето да си губат ако ба некој неки. Значи, те ви, викам, кој е заинтересиран, може да речеме да го почне това. Значи, не е нешто многу комплицирано, хостинго сега моментално не е скапа, може и на база на блог да се направи, само треба некој да знае малку од англиски и се решава. Јас кажувам си го најискрено, зашто ја мога да го направам. Немам време. Значи, преотоварен сум. Немам време. Али те викам, ако например никој например не го направи наредните 2-3 месеца, може например да направиме нешто просто едноставно. Или па ви викам, да се врнеме на оригиналната база. Има свет, например, има институции од страна кои што даваат грантове. Правиш го, кажуваш му, човек кошта това 3000 евра, мисля дека не е тешко, разбираш ли ме, ако го одобрат, прави се исто како што ги направија горе кај патеката на билките и после едно иде со друго.
Направи се вебсайто, свето са информирани, горе има патишка, евентуално да речеме, може после да се направи една инициатива, ако са паднали знаци да се върнат до нормала и такова нещо, разбираш ли? Може да се промовира, например, изхрана, разбираш ли ме, и лековитостта на гола. Това е едното нещо. Горе има капини, има малини, има чайове, викам ти, разбираш ли ме, не мора никъде да одиш, ходиш само по пато и му се кажува, те това е майчина душица, набери си го, користи се за това. Много е просто и много едноставно. Да. Всички тия чаяви, стоящи там, са абсолютно загрозени от стълбата, ще я пущат горе и я нищо. Ние се борим с условия проблем, конкретно. Да бидем реални. Да бидем реални. Значи, голът не е тарасо изобилието на чаяви, ще го имаше на времето. Все от този факт. Стефчо, имам пред 2 години, разрушваме говорите на телевизията, какво даваше, значи, коментари, дека скоката, трябва да се време горе голът с скоката. Ние не го знаем, че с скоката е случи. Горчевска страна веќе се изселија, ама от Трсино, от Виничка страна, и кај инспектор се јавуваме си и у Виница. Има проблем, пробаваме да го решиме, ама сами нека го решиме 100%. Горе не бива да се това реши. Иначе однос... А додека това не това е добро, додека скоката се не тргне. И уште нешто да се надоврзем, однос на тие билки имаше проект Делчево со Благоевград, у кој излезна една книжка, у која е точно наведено која билка, каде ја има точно на која локација на голак, може да се искористат тие податоци. Може. Гледай, викам, значи сигурно има нещо, аз само чисто спомням. Како идея, може да се направи, разбираш ли? Самото нещо може да се промовира като Малината нема Окей, запишахме го това, за да го интерес на времето. Сега веќе друг трябва избор човек. Значи, мојот интерес на голак е чисто приватен, да мога да користа ден-два во текот на неделата за рекреација. Ќе почна од предлозите и проблемите, сите ги кажаме и малку ведрина да уведеме у состанокот или неформалниот состанок. Може да е и предложено или предвидено, така да нема да замерите ако се повтараме. Мислам дека треба да се реши правилно. Јас сум дипломиран економист, имам право да погрешам, вие архитекти немате право. Дали монтажни, двоспратни, оти хаоси сите знаеме. Тамо тоа е некој, ако го имате предвидено, друго, исто не видех или некој да предложи, стадион во смисла на требна терен, не трибини ово, затоа што на времето, кога работеше детското одмаралиште, имаше доста екипи на припреби. Значи, за голак можеме да думаме 3 дена. 1300 метра надморска висина грот објектите, викат дека е стручњаци за најдобро за живење или за обстојување. Второ, голак нема невреме, не падна, сите сме били заградени од рила, од пирин, од некои не знам какви работи. Така да, мислам дека има сите услови и да уведеме оптимизам во работата. Иначе, да ви кажам, детското одмаралиште го прави мојот татко, беше свештеник за детска заштита, нема приватно. По тоа ги знам проблемите. И он, и ловджини, ова е малку лаичка работа, кажуваат дека старата река е можност за снабдување. Меѓутоа, ја пред многу години работих во собрание. Да добиеш водостопанска согласност за едноизборче беше сизифови маки, да се добие за поголем објект, ден ќе се пријави, нема водопоило, јас сум са скептик, значи треба се да се предвиди, вие сте стручњаци, технологијата е доста напреднала, али иначе сите горе-доле се согласиме 100 објекти. Во Делчево може да се направат за една година. Секој не треба туристички да иде, мислам, ово. Никој нема сам да иде, ќе поведе 5 души со него. 100 по 500. Горе кога ќе видат 500 и еднаш ќе идеме, одма другиот викенд ќе сакаме да идеме. Јас сам бил на голак кога има 3 коли. Не ми се оти.
А и во ти прво што го кажа, да не кажувам примери од во Хрватска и угостителите. Значи да се створи ефтино јадење, значи ќе си има клиенти за хотелите и кој сака. Овона меѓу това да има на отворено дрвени маси, овона, това е се ствар, унике си го измислят угостителите. И ако има напит. Тука е лесно, општината може само да им додели локација на тоа и това ќе го третираме како урбана опрема. Значи нешто што го ставаме од времен карактер, функционира додека има потреба од него, кога се решат големите проблеми. Ако ние денеска ако заглавиме големите проблеми, на нареден состанок нема ни буица нема. Тоа е мобете од Царка да сме го решили главните проблеми. Не сме го решили, далеко сме ни главните проблеми, ама какво малко нешто да направим, некои по-ситни чекори, за да подзаживее ова. За крај ти кажа што тамо тоа е хаос. Колите се ностоп кои гради што јас не смеам да издадам да го сретето, опијат се, скари се прават, колите фронтач ностоп тука проблем прават. Значи градишто треба да се гради, со правда да се направи тамо. Целосно, значи целиот асфалтиран дел да се направи да се гради. Различни туристички комплекси различно го решаваат тој проблем со сообраќајот, со рампа на влезот. Де тука со возила, на тамо сме пешки. Ама предходно мораш да им обезбедиш дека ќе остават колата. Сега има дел во тој туристички план, што го погледна, има решение, дава се до пато додека стигаме да се отклонуваш и тука паралелно да се паркира. Да се реден една до друга, оставаш се колата и кренуваш веќе пешки да стигнеш до горето на планината си за това и да физички да си Просто имаш одмах тука по тантените, пред тантените. Како и да е, това се веќе убави идеи, да се решава паркинг просто, да се и денешниот ден беше наменен за ден на идеите, не ден на проблемите. Кога ќе имаме ден на проблемите, ќе дојдеме и ќе кажуваме за проблеми. Сега беше идеи како да се подобри сегашната состојба. Додека да кажа и градоначалникот во првото негово излагање кога дава се од себе, дури и силно е това обеќање кој го давате ќе го решиме сега. Не знаеме дали ќе го реши. Не зависи од нас, може ќе го реши. Кога зависи од некој министерство кој ќе се стави главата од торба да оди преку законот да решава нешто. Това е силно обеќање. А додека се решаваат тие работи, се друго како идеи што го дадовме, ќе подобри сегашната ситуација. Со сигурност, велосипедски туризам или не знам. И се што наброихме, сете го това убаво. Наречено за Самарска допълна музејот беше на некои слички, не е иста правна регулатива, на сличен начин беше затворен, а сметката не затворена. Исто го немаше во регулативната и некако најдехме начин и го завеќе правнички решими ќе видиме со некој дража некој поела петен човек кој што ќе го разработи музеј. И затоа сам оптимист дека и Голак ќе го реши. Исто и тоа беше дека. Само од првиот ден, од првиот мандат, музејот треба да се отвори и он е дел од туристичката помош. Кој ќе дојде некој заделчо да иде на Голак, може да иде во музеја, што има тука. Имаме во Природно-научни музеј во Скопје Бекме, и ни изготват исто тие мастодонти, тоа што го нема никаде во Европа, копии, за да ги изложиме тука. Има таму луѓе што работат веродостојни копии, ама копија секако, те стои кај нас во музеј. И нема това да го проширам, че това е скоро веќе реалност. Голак ќе се реши, пошто съм убеден, това го решиме, ќе го убеден съм да го реши. Што прашање може да аз и да питам веќе. Вие како општина немате ли можност да го дадете на концесија се ово што го думаме? Например, да го пуштите на јавен тендер, некој да си докара тука од таа чуката, од тука до горе, да си изготви водовод да си направи, да му дадете на концесија ски стаза да си направи, одмаралишто комплет, спортска сала да направи горе, јас веднаш разговараваме, значи да слушаваме се, спортска сала да се направи горе, терен што кажа, да си го направи това некој приватник, пример, тие печес објекти, спортска сала, терен, водата да откара до горе. Дали нема така можност, пошто е тоа, пример да речеме това неколку милиона може да таа инвестиција да кошта, ама да го пушти вие това на јавна бавка, па може нека дојде некој од Бугарија, ако не сели никој од Делчево да речеме. Може ќе се направат пече дисплейно од Делчево некоја корпорација да земате да го работат това. Немате ли така можност да, например, за да не се проблемот да не се продолжува од финансиска гледна точка? И јас сум треба да разбраме што да ама треба сега да кажувам лаички. Мора да, јас мога да се заложа и да идем во владата, да најдем конкретни сет, кои што са веќе тоа работили или ако работи на некаде да кажа. Јас што да кажа, јас идејата ми да дадеме некој водоводно да го изнесе горе на водата, да изнесе на горе, да направи спортски терен, да станат ресторанти, ми е одма. Да има некој таков договор, ама ќе го
Ја мислам дека да пуште ви това дека четворица, 5 души од Делчево, ако не може сам, например, некој, има ги луѓе кои се имотно моќни, ќе го направат това, ама со това да им се даде на концесија. 10 години, 20 години, 30 години, скилив, да направи скилив. Нема да гледаме минимално, значи, тоа со веќе на прилот ќе направи пари, ќе гледаме на почне сите кулци веќе направат и пари и ќе се рекреира. Ќе има и скилив, ќе има и вода, ќе има се. Дали ме шуми е цела? Значи, мислам дека на таа тема треба да прозмисли и това многу да прозмислите и да това да го направите. Фестивал кој што не викаме игрални групи кои што не е лошо да ги имаме, но програмата е до толку да се таму само неколку сати, а на времето ние беме неколку денове. Сега, тој фестивал што беме во Бугарија, што имаме некој искуство, таму да го правят фестивал, секој што им дава простор на локални гостители да изкачат горе, да направят щандове на луѓе што има свои рачни изработки или нешто што има занајати да дојдат горе, исто така да се постават щандове каде што ќе можат исто да има некој бенефит од тој фестивал. А исто така и да промовираме малку таа некоја делчевска музичка култура, па и уметничка култура. Имаме ние тука луѓе што се бават и со свикарство и со многу различни работи. Сега какво можем ние, сигурно общината, не знам какво стои со буџет, да вземем да поканим и некои бендове. Значи, може да се сеќавате тука да Игор Жамбазов какво шоу напри. Значи, треба ни некој така малку по-голем, што ќе дојдат и сега правим обед за заживување на туристичка дестинација. Може да се подсетиме, дојдем пред 10 години што беше пред Дър фестивал, што е сега. Значи, тоа е еден собир, ги накарна многу луѓе, не само од Македонија, Бугарија, тука се и многу други, мислам, многу луѓе може да привлечеме, заради това што има убавина во Волак, ама па тие некои основни проблеми ќе треба пред да се решат, што е својни тоалети, па и вода ќе треба, значи што правим цело време мовети, ќе треба да се постават некои тушове, што исто така не може да е некоја тврда градба, значи това може па да е като дојдам до плажите, сегаш имаме некои такива мини тушови, каде што луѓе за кампинг, може да престојува по-долго време и па да се одржава хигиена и така натаму. Сега, не знам јас од тој фестивал таа година што се дешава и додека е програмата. Не е знам дел, исто Игор Жамбазов што го спомна и Даниела донесоме 2-3 години тука пред да почне програмата. Програмата ги закочи многу работи, закочи јавните собири и за тоа не носи. Ние имаше концерти, киносалата, имаше јавен делчевско културно лето, тука беа долго посетени и тоа мога да кажа за после многу по-долго време. Кои со Игор Жамбазов, кои со Даниела Мартиновиќ, кои што концерти ги направиме и ќе правиме и други концерти. Јас вчера имаме со малку бегаме од темата, не е чисто да ги натакна, дека може и на кола да го организираме. Лоренцо, како ентузијаст, исто за олтајмерите настано што е. Вчера предложих и разборахме со една група од Радовиш, се викаше рок група, која што исто и прифанаа да дојдат за настано со олтајмерите, да го збогатим. И тоа ќе пати е Делчево и во дело туристичка понуда и препознато. Јас се верувам дека после, што да може 20 години, ја се имам замислен углава, дека Делчево по тој настан со олтајмерите ќе стане препознато во цела држава. Како што има сада, не е таа паралела со Октоберфест во Минхен, има и многу други настани, ама мора да има некој настан Делчево. Ние немаме некој специфичен настан по кој што ќе дојдат и луѓе од цела Македонија, од Србија, од Бугарија, од Албанија, од Турција, од секаде. И бенд вчера ми текна таа идеја на Даниела и кажа, ми сконтактира со тие од Радовиш и немаа сам можност заради короната да настапува и рекоа дека ќе дојде. Колку имаме буџет, како имаме, ќе се снајде. Размислувавме да дадеме штандови, па да го покријат бендо, рекоа не, ние како што не ќе го покриеме, ќе дадеме штандови исто на луѓето кои се на настано, истото може да го направиме за голо. Што е така, да дадеме штандови, нека се ugostителите работат, бенд да има, мора, покрај инфраструктура, сета што разговараме ние постојано, кај нас во локалната са, вие сте за да дадете некој, мора и културата да живее во Делчево. Това е еден спој. Обществото се гради и со инфраструктура, и со култура. Пишам ги идеите, проблемите не сам ги пишал и ќе дам предлог во иднина тие што носиме идеи со себе да се одделуваме од тие што ги носат проблемите. Значи посебни состаноци за идеи, а посебни состаноци за проблеми.
Там дека има идејки, има насмевки и позитивна енергија, там дека има проблеми ќе го решава како треба да го решава и како смета. А мака ми е што бев обвинен за това што сакам со позитивна енергија да допринеса за некој развој и за поместување на работите од мртва точка. Ја го свиках состанок кој ја ги повиках, поканих ги граѓаните да разговарам со нив, да кажат за се што има во однос на идеја. И го примам и критиката која е кон јавните институции, кон општината, ја примам делумно и на мене и ете, кажуваме дека ќе пробаме да најдеме решение за тие проблеми. Ама најбитно од се денеска ми беше да слушна идеи, како да се продолжи, како да се поместат работи. Ќе исчитам дел од идеите кои денеска сме ги навели, односно ќе ги исчитам сите, ако е нешто забораено, ќе ми кажете за да го дополнам. Александар Дончевски, значи јавно ВЦ, борец да се направи и правно решение на проблемите, прво сме кажали. Корпи патокази да се постават. Велосипедски патеки Илчо е кажал дека треба велосипедска патека. Спомнале дека може со проект од донација од амбасади и некој работен да ги одржува тие патеки. Крос патека, това се подудара со това ендуротуризам, мисля дека е исто, окей. Планинарско трчење, патека и проект има дечкото што кажа дека 70% е веќе завршен, го дава на користење. Ако има некоја енергија да го продолжи натаму, ќе е добро. Локални водичи, обука да се направи, да имаме локални водичи, туристички пункт. Това го Валери спомна. Значи во самиот град да имаме туристички пункт, дека кога ќе дојде турист или некој што не е граѓанин на Делчево, ќе има можност да се информира што да посети, дали ќе иде на Голак, дали некој манастир, дали некоја природна убавина друга, дека ќе го насочиме практично. Убава е таа идеја. Никица е спомнал дали Делчево може да го направиме, да го внесеме на картата на туристички места, треба да се види и он зима за обврска да го истражи това и на наредниот состанок да го каже. Собе е кажал дека треба одмаралиштето по негово видување да се подели на апартмани, значи, и да се даде на локалното население, да се изгради апартмани, додека приземјето да добие некоја јавна функција, односно да биде ресторант кој што ќе може да го посетат сите. Има друга идеја за веб страна за лековити билки, исто од Илчо, лековити билки и храна, лекови мед, исхрана, капини, малини сме напишали, значи преку веб страна да се промовира сето това. Прво на основа да им се каже се тоа окей, слободно или набери си, или ако не кеш опција да се набереш, може например некој ти прави. Добро. Тоа ше е кажал дека треба да го решиме паркинг просторо, дали преку монтажни паркинзи, дали преку друго и стадион, да се размисли на можноста за стадион, иако во планински услови е тешко да се порамни таков терен од самата топографија на терено, а това ќе иницира да привлечеме спортски екипи кои ќе извршуваат припреми горе и на еден начин ќе го заживееме повторно туризм. Заградување на игралиштето е предложил Александар, фестивал на Пантелеј со локални изведувачи и една поголема звезда која ќе привлече туристи, да речеме, и ќе биде не на дневно ниво, него на повеќе дневно, што пак ќе се надоврземе за потребата од тие свет дека ќе се сместат, односно друго поврзано, и ендуротуризм. Ако нешто сам заборавил, може да ме коригирате и да го метна. Ако не, тие ќе ги испишеме и на нареден состанок. Знам, свето сака да се забавува горе, дали ќе бидат кои децата да јаваат, дали ќе има некој стрелиште. Това го кажахме како идеи, не го прочитах тука, идеи од граѓани кои во моментот не можеа да присуствуваат, доставија до мене некои работи, значи има предложеност да се организира свадби на отворено, значи да можеме горе преку тие шаторски конструкции, свадби на отворено, конјанички клуб за стрелаштво и голф терен, за кој што мисла дека голф терен не може. Не спортуваме него. Некој предложил вили во јато, кои формираа мини насамка, па да им се дозволи базенти да прават и нешто. Друг е кажал, моја идеја беше да се направи во вид на урбана опрема, да се направи послужен штанд, кој што ќе биде од минимални димензии, од времен карактер, ќе биде покриен и заштитен од временски неприлики и ќе има времен карактер, ќе овозможи прием на туристи на дневна основа, без капацитет и можност за спиење, туку да се послужи брза храна, греано вино, чај, значи на неколку сати и да се врне. Друга моја идеја е реконструкција на детското одмаралиште на Голак, кој како одговор на барањата за потребите на туризмот со преспивање, односно повеќе дневен прием на гости, собственикот да распише јавен конкурс за идејни решенија и ние како граѓани да дадеме
оценка и избор, да учествуваме во изборот, како ќе изгледа, това е сепак наш објект, од јавен интерес. Да не дозволиме да стане нешто друго. Да биде повторно одмаралиште кој ќе е достапно за сите да го користат. Това е моја идеја, не мора да се препане нормално. И генерално тука имаме околу 20 идеи, кои во идниот период треба да почнеме да ги конкретизираме и да ги реализираме. Од нашата енергија зависи дали последна година ќе се останеме и ќе сме па на исто ниво, или ќе се останеме и ќе речеме напреднали сме во некоја. Како за прв состан граѓани сте задоволни од присуството од... Да, можеше, очекував поголемо присуство и очекував излагање на поголем број на идеи, конкретно настано го малце дефокусирахме со проблеми. Значи проблеми знаеме дека има, активно се работи на нивно отклонување, очекувах поголем број на идеи, не наведување, повторување на проблеми. Проблемите се 10 години, тука и сигурно оваа иницијатива ќе продолжи. Јас се надевам дека ќе има одзив повторно и дека ќе напредуваме заедно сите. Благодарам.